Пред конзумацијата на оваа емисија, консултирајте се со вашиот партиски лекар. Не се забележани контраиндикации кај луѓе што не се членови на политичко јато. Луѓе многу, карактери премалку. Добро вечер. Добро вечер. Бејли ни честита 8 септември. Господинот и 999У му враќа. Фала, баце. Тоа ти е интернет комуникацијата. Можеш да му кажеш баце на оној што лом те прави ако не му бациш раце. ВМРО ДПМН се охрабри и после три мандати нема да го кандидира Талевски за градоначалник на Битола. Каква одважност, по деценија и кусур да му кажеш чао на човекот кој толку многу не направи за конзулскиот град. Лилјана Поповска и Павле Трајанов се во новата 20-ти кусурна коалиција на СДСМ за локалните избори. Предходно беа во љубов со Груевски. Едноставно, тие се секогаш таму каде што е власта, што значи дека се алергични на опозициски полен. Или се преголеми политички таленти, или се неверојатни пијавици, што ниту една власт не може без нив. Никола Димитров за Sky News изјави дека ако не ни се допадне во Европската Унија, ќе го следиме примерот на британците и ќе си заминеме оттаму. Види, мајката, ние сме влегле во Европска Унија, а мене никој не ми кажал? Значи, стварно не сте фер што кријате вакви вести. Драги Ташковски е наш познат финансиски експерт. Господине Ташковски, дали македонскиот стандард оди нагоре? Слободно може да кажам дека македонскиот стандард рапидно скокна. На што се должи тоа? Тоа се должи на зголемувањето на минималната плата од 12.000 денари, тоа е покачување за 1.500 денари. Па сега кога ќе сукине радиодифузната такса, тоа е зголемување на плюс 200 денари, што значи плюс 1.700 денари. Со воведувањето на ефтината тарифа, минималната заштеда ќе биде 500 денари, а некој ќе заштеди 1.000 и повеќе, се зависи од тоа како колку ќе заштедат. Што значи дека сума сумарум околу 50 евра плюс месечно ќе влага во джебот на секој граѓанин во Република Македонија. И тоа не е се. Во првата година на владењето на господинот Заев ќе дојдат гринфилд инвестиции, што значи нови вработувања и плюс 100 евра во джебот на македонските граѓани. Што да се каже, освен прекрасно? Прекрасно, али не е се така прекрасно, тоа има и една мала мана. Зошто? Која е таа мана? Тоа е со зголемување на стандардот. Народот има повеќе пари и се фрла на блуд и разврат. Невозможно е. Возможно, господин, еве, швалеризацијата е во подем, во Македонија, во Скопје, во цела Македонија. Господин Ташковски, тоа мислите дека на стандардот се, заради стандардот па се да, зголемува? Па да, ради стандардот. Ако не верувате, еве, слободно може да направиме, еве, како екипа, една анкета во кафичот. Не, верувам, нашиот народ е толку чесен, христијански расположен, особено нашите женички, тие се прекрасни. Да, нашите жени беа христијанки, но... Ајде да видиме. Ајде, со мене, може, слободно. Ајде да видиме. Не ми се верува дека е тоа баш така, но... Еве, сега ќе видиме. Еве, снимаме тука. Добар ден, како сте? Што е проблемот? Еден мал муабе да направи околу стандардот. Ајде, дечки, тргај си, имам. Што имате? Чекам си, ја чекам швалерката. Ајде, тргај. Швалерката, ајде, убава си поминете. Ајде, тргни се. Добро, да не снимаме. Снимај десно наше десно снимај да видиме. Еве тука. Еве тука една госпогица. Добар ден, госпогице, како сте? Госпогица, госпоѓа сум. Господја, и чекам еден пријател, 100 пати ли да ви кажам, тргнете се, проблем ќе ми направите. А чекате пријател? Проблем ќе ви направиме, кај ви е супруг?
Што ти е галебе нана дома? Нана сопруга ти, онда дека нана ти тука ќе седиш, срам те е било. Срам те е било, види, а ти не си. Добро, и одиме надвор. Да ви кажам, господине Ташковски, не очекував дека сте толку во право. Значи, навистина е опасно. Па ви реков, зголемувањето на стандардот носи народот да биде расипан, да се фрли кон блуд, разрат. Затоа топло би му препорачал на господинот Заев. Господине Заев, полека со тоа реформите и со стандардот, пошто народот ќе почне да лудува и да се глупира. Да заклучиме. Полека. Ја отворам тендерската комисија за набавка на кисели краставички. Како што знаете, тоа ја зима, а во зима многу се јаде и туршија и кисели краставички. За таа цел, сите министерства, вклучувајќи и владата, треба да набават 3 тона кисели краставички. Браво, колешке! Е, тоа се вика домаќинско работење. Значи, нема зима без краставички. Колку фирми си имат пријавено, колешке? Па, се пријави околу 15-тина, се пријави, има една од Струмица, од Радовиш, од Богданци, едно од Зелникова има. Па тоа е фина бројка. Супер бројка. Да нема некој од овие че ушиве што се влада? Има еден и фирмата му се вика јади грашче да ти порасне ташачка. Колешке, ова е тендер за краставички, не за грашек. А, ако му се вика така фирмата, он произведува и краставички и много се доби. Ау, тоа да не е он и за миникот. Тоа е, ама много фин човек. Многу фин човек, да ти кажам, таков прекрасен човек, не мож видено. Абе, ни да се јави, ни притисок да направи. Ништо, колега, ништо. Колешке, како да ти кажам, времето на притисок си помина, мислам, сега на власт е на културна влада, ние не сме ко овие багабонтите во МРФ. Така е. Сега да ги отвориме понудите, па да пичам, ја имам нешто друго работа. Значи, да почнеме со процедура. Ајде, ајде да почнеме. Ја отварам првата понуда. Ова не е за миникот. Знаеш дека е он? Јади грашаче да ти порасне ташаче. Да. Ајде, добар ден! Добар ден, заменичесио! Добар ден, заменичесио! Добре ли сте? Чест, добар ден! Добро бе? Добрајте, работите, а? Работиме, да. Ако, да си работите. Ето сега понудите баш. Аха. Сваме да ги отварам. Само поштено да биде. Поштено да биде. И да си работите. Кафенце нешо писате. Влезете, влезете. Тама работ! Т-т-т-т! Па да не види некој дека тука седам и пиеме виски. И шо ќе каже? Ја местам тендерската постапка, така ли е? Ајдете, опасни времења се ова. Плус немам ни време, бе, другари, да ви кажа. Добре. Значи, у министерство сум до кај 5-5,5. Реформа еден куп. После тоа идам по моите фабричиња. 5-6 ги имам. 900 вработени имам јас. Али за секоја фирма си имам управител. Али обавезно на кај 6 одам да исконтролирам, да видиме шо е, како е ово, и така. 900 вработени за мене, секоја чест. Секоја чест, а и покрај тоа вие не вршите притисок во знаење. Секоја чест. Не, алаливе. Времето за притисоци заврши. Нема више ни притисок ни митисок. Околу кумашинката. Средаме тоа. Е, фала многу за мене. Немај гајле, немај гајле. За сопругата ќе биде само малце трпение да поминат локалните. Фала многу за мене. Зашто фала бе од срце, мислам. Работете си мирно и спокојно, јас поминував па ме видов тука, видам да ве поздравам. Така е, фала. Да не мислите дека сум важен сега да се правам овој. Да. Слободно работете, без проблем, пријатно. Пријатно за мене. Поздрав. Колешке, е, ова е прекрасен човек. Прекрасен човек, а и понудата му е најдобра. Па и да не му е, ќе му се јавиме да коригира за денар два да ја спушти цената, ќе биде најдобра. Така, едва и чекам да му го пробам грашекот. Краставичките ги знам, едва и чекам грашекот да го пробам колега. И јас сакам да пробам тој грашек што ти расте ташак. Ама бе, Гюро, па се тоа ти имам паметот. Дај да ги отворам, да видите. Понуди формално правно, ние да сме чисти дека закон си е закон, ај ово ќе. Али него ќе го избереме? Али него ќе го избереме. А да си тераме ние формално правно. Да, добре, ајде. Како што може да забележите, една мала група протестанти, потенцирам протестанти, а не католици, протестира против нешто. Сега ќе видиме против што протестираат. Господа,
Кој да ве остави на рад? Да не остави на рад Коце Трајановски да престане да гради. Подхитно. Господа, он прави за ваше добро, мислам, нови улици, нов асфалт. Ништо не му бараме на Коцата, не мора ништо да прави, некеме ни нов асфалт, ни нови улици. Ништо не екеме, од него не екеме ништо. Ништо. Абе, прашина се огушивме, по цел ден тревото мијеме вона, дома влегува. Сакаш да кречиш, да варсаш, нема шанса, прашина ностоп. Па добро, ја бе, разбирам, мислам, прашина има. Асма фативме, бе, друже, асма фативме. Асма, најпросто асма фативме. Добро, добро, издржате уше месец, два, тоа ќе биде убаво, готово, тука еден голем кружен тек, булевари, улици, нов асфалт. Неке, бе. Ама не, сега, како да ти кажам, ние 30 години си возевме по стар асфалт. Да. И неке ме нов, тоа ни е убаво и не знам кој дел не ви е јасен. Старото го сакаме, новото не го сакаме. Тоа не ми е јасно како може да сакате дупки, кал, да водите ко свинја, ама немој се ти свинји мињи, не кеме од Коце ништо бре, човече, ништо не кеме. Сакаме стариот асфалт да не го врати, старите мали улички, не кеме булеваре, не кеме праши... Не кеме. Гледаш, неке ме прошу. И ја им порачувам, еме и на гледачите, да користам оваа прилика да им кажам, ние си го сакаме Петре Шиледжијат. Ме разбирате ли што сакам да ви кажам? Значи не го сакаме, го се нешто гради цело Скопје. Што има да гради он бе? Петре ќе гради. И да знае народот, да не го лажат овие ВМРовци, еве, например, ако победи Коце. Абе, ние не му даваме пари од влада. И ниту еден проект нема да му биде како што треба. Да. Значи ништо, како ќе биде? Не чабе му. Затоа им порачувам на Скопјани. Чеке, чеке, полека, дечко, ова е забавна емисија и тука не трпиме политички пораки, ви бол... уште чекай, нешто. Не, не, уште нешто ја ќе кажам. Ајде. Да му кажеш на Коце да ги тргне тие машинери и тука што ги гледаме, да не ги видам, уте утре ако ги затекнам да знаеш без гуми ќе одат. Сите булдожери ќе ги издупиме. Добро, ви благодарам. Остајте не на рад! Да ги оставиме на рад! Остајте не на рад! Коце, остави не на рад! Коце! Добар ден! Добар ден! Огица Пуцкова? Да. Господјо Пуцкова, доаѓаме да ве предупредиме за прв и за последен пат. Ке мора нешто да промените на влезната врата, иначе глобата е 4000 евра. А вие сте? Ние сме од комисијата за надгледување на двојазичноста во Македонија. И? Епа има промени во законот за двојазичност и тие промени ќе мора да се почитуваат. Не знам дали знаете околу двојазичност. Знам, знам. На цела територија на Македонија постои двојазичност. Значи албанскиот ќе се користи како во Арачиново, така и во Радовиш, во Гевелија, било каде. Така е. Така е. Огица, само што има една мала допуна. А тоа е? Значи, за надградување на суживотот во Македонија, ќе биде потребно на влезните врати на граѓаните името и презимето да стои и на албански и на македонски. Двојазично. Добро, разбирам. И? Епа, ќе мора нешто да промените на вашата влезна врата и тоа во рокот 10 дена, бидејќи законот ќе почне да важи од 1 октомври. Со други зборови, еве да ви објаснам, до крај. Значи, овдека пишува Олгица Поцкова. Тачно. На кирилица. Така. Е, ќе дојде некој комши албанец. Добро. Така? Така. Сака се види со вас да понуди нешто, ќе се навреди човекот, зашто само на кирилица? Па ќе мора да стави да се јаспоре новиот закон и една табличка на латиница Олгица Поцкова со албанска транскрипција. Доколку сакате, можете да си додадете и на англиски, мислам, не е проблем. Не, ова не е можно, бе, ја сонувам, штипнем, ова не е можно. Госпожа, не сонувате. Значи, ова мора да се испочитува. Закон си е закон. Ви кажав, иначе глобата е 4000 евра. Ако не ви се допаѓа тоа, извадете и оваа табличка да нема ништо на врата. Оке? Пријатно? Пријатно. Не, ова не, може би, јас сонувам, ова е тотално мрднато. Срамота. Срамота! Раководител на Центар за вработување купува на државна сметка црни машки чорапи. Е, шо е срамота, бе, Джонтра? Шо е срамота? Жената купила за мажоти чорапи? Не е тоа срамота, свака част со бе, така треба. Абе, друже, контра.
На државна сметка смоки се купувале, бе, смоки. Па смоки се купувале, бе, смоки, знаеш колку кошта? 10 денари. Замисли девојчето да купило чипс, колку кошта? 40 денари. Значи она, според математиката на Рашковски, заштедила 30 денари. Доматинка жена, бе, доматинка. Ја правдаш и за тоа. Абе, лижавчиња купувала на државна сметка. Мастики. Па колко е, бе, едно пакетче мастики, бе? 25 денари. Колко е лижавче, бе? 5 денари, бе. Мислам, тоа ли е домакин лук, бе? Срамота, бе, срамота. Де, државата е украда, бе, ти за едни мастики или жалчиња, бе. Која украда државата? Која украда държавата? Па тие што владеат 10 години, тие што ти ги штитиш, бе. А, бе, контра, да, не знаеш да, што збориш ми, а не признаеш дека ние 5 години си бевме честни и поштени, а после малце се разив... А вие, бе, а бе, 100 дена влада не пречекавте да поминат, бе. Па, сте поштено. Па, запосливте баби, стрини, вуини, снаи, жени, правнуци и не знам што таму, тендер ваму, тендер наму. А бе, што не признаеш, па се, јавно сега се кажува. Контра, те молам. Значи, немој да менјаш тема и не мешај брзини. Сега разговараме за твојот совет, тако звана Слободанка. Абе, службени коли користела, ај после секој ден што ќе помина работно време, туку оди на одмор, пак службена кола. Иде на викенд, мавро ваму нау, пак службена кола. Па добро бе, што мислела таа вашата цове? Што мислела дека до пензија нема да и се откријат криминалите, дека ВМРО ќе биде на власт? Што така не оди бе? Добро бе, добра, ама да бидем искрени, сите функционери си користат службени возила. Ајбе сега ќе ве видиме вас за локални избори, дали нема да ги користите за изборни цели. Ајде ќе ве видиме. Ние не користиме, ние не сме како вас. Ние сме си поштени. Добро бе, поштени, дур не победите на локални. А чим победите, ќе се расипете, бетер од нас ќе бидете бе. Ние на локални дека ќе си победиме, ќе си победиме, ама не се расипуваме. И уште една работа ти кажам. На државна сметка цобе ваше купувала козметички препарат. Па до тоа ли дојде, бе, мајко му стара? Добро, бе, вас ли до тоа ви дојде, бе, си купила жената креонче, карминче, аха, сенка, она пудра? И шо потрошила 9000 евра за една година? Јарно малку. Па нели ни е мафија, фамилија, 100 милиона смукрале, милиарда смукрале, 7-8 милиарди, милиарди смукрале и на крај се доведовте да не... Вините за пишливи 9000 евра, мислам. Тресла се гора, родио се миш. Мажити све. Тресла се гора, родила се цобе. Абе, ајде ти се молам, бе. Абе, на државна сметка купувала јајца од јапонска препелица. Па има ли смисла, мајко му стар? Багра сте, па, бе, багра. Па ти знаеш ли дека тие јајца се многу здрави за паметот и здрав разум и за све, за чисто размислување? Ти какви јадеш, бе? Какви јадеш? Само кокошка, бе, само од кокошка. Ебо затоа ништо не збориш, само кукурикаш ко петала. Ја кукурикам. Ти кукурикаш. Е, па ново е што кукурика, знаеш што, петало да му го бричиш. И ти мене исто да бидеме на чисто багра една некултурна. Абе, ајде таму седе, бе, дали си се погледало, гледало како си. Доста, бе, таму абе, багра, абе, федералистичка, двојазична, таму конфедералистичка. Абе, сите деден ќе го лежите, бе, сите да, бе. Си... А, сега беше шефото и дризва, сега ќе ми стееме услови да идеме домакински. Како не, че си лежиме, ама дома че си лежиме, ака, о-о-о. Kada pođem ja, prati me 5-6 drotova. Rospijevena strana, a vi je kradači, vo stroj po jedan. Izvinite, ja ne sam kradač. Dragaj! Kako pogrešiv me, majkat, ovde znači nema ni jedan kradač, site se sveci. A? Koji veli deka nema arami? Pa? Има. Има, ама не се учорка. Јас се срамам што сум премиер на земја каде што затворите се надвор од сите стандарди. Ова ти е шупка на свето. Дно. Од шупката се селиме во собранието. Следува собраниски работен микс. Тоа што ви завршив за 15 секунди, господине Џуфери. Не, ви помина времето. Одма свршава. Одма свршава. Господине Џуфери, вие сте должни да дадете пауза. Воздржај нема. Господине Џуфери, против, вие сте должни има да дадете пауза. Еден. Сакога дана, во секој поглед се више напреди. Господине Џуфери, вие сте должни да дадете
svakoga dana u svakom pogledu sve više napredujem. Svakoga dana u svakom pogledu sve više napredujem. За подобра и Европска република Македонија. Ви благодарам за вниманието. За кого како? И ветивме дека ќе ги вратиме парите на граѓаните на република Македонија. Односно, што повеќе од средствата, од буџетот ќе бидат вратени во джеповите. За само 20.000 евра, кланот заеви се офајдија со индустријски погон од над 7.000 квадрати. Јас само ќе кажам вака. Дали тоа значи дека семејството на Заев кој што произведува ајвар, ниту некој од државните институции не треба да конзумира ајвар каде што треба да има искрена. Једи ајвар, једи кова и кова е. Фирмите во Македонија мора да живеат и треба да работат. Важно е да се разграничи, да нема влијание при одлучувањето. Ние не сакаме да имаме влијание врз работењето на поединечните компании. Ма шта кажеш бре? Економизација е мајка обстанка овако тешким околностима по нашу земја. Дакле, пензија од 564 милиарде, ТВ претплата 5 милиарде. Прво, дадовме збор дека ќе ја вратиме ефтината тарифа за граѓаните во Република Македонија. И тоа го направивме. Тоа е завршена работа и сите граѓани на Република Македонија тоа ќе го почувствуваат. Ај поново. Струја. Ај поново, ал без струве. Дали пиете кафе? Да. Да. По колку во денот? 5-6. Едно понекогаш, по две, зависи. Кога најмногу се пие кафе? Кога ќе искочи со друштво во кафиќе на вечер. Кога ќе се излезе во кафиќе, се пие кафе? Само еспресо. Турско, обично, некогаш и експрес. Турско, еспресо, нес кафе, макијато. И денот се почнува со кафе? Да, се. Корко, благо? Средно, средно. Едно кафе на ден доволно. Са бајле кој ќе се стане се пие кафе? Да, обовезно со бајле, со брат ми дома, пред работа. Тоа мислам дека ми е најдобро кафе. Да, после е вака на работа некојаш. Пред доручек или после доручек? Пред доручек, да, пред доручек. Цигарче? Па обовезно. Ама нездраво. Многу во. Гледање на кафе, тоест во шолја, има или нема? Ме забраиле на времето, да, а сега не. Што значеше змија која ќе ти се појави на гледање кафе? Душманка. И младо и старо пие кафе. Ако земеме дека најмалку милион граѓани на оваа држава ќе се напијат во просек по две кафиња денеска, испаѓа дека најмалку 2 милиони кафенца ќе се претурат преку нашите желудници. Трагаме зошто воопшто пиеме кафе. Ве буди ли, дали е точно тоа дека не, кафето? Не. Па зошто го пиете тоа? Па ете навика за да се седе, да се одмори. А регулира притисок, сабајле те буди и после функционираш. Имате повеќе енергија од која ќе се напиете кафе? Па не, венере, дали од навика, не знам. Те пробале ли некој ден да не се напиете кафе? Да, сум пробала. И има разлика? Па нема разлика, да. Нема разлика, нема. Кафето и цигарата имаат врска? Не пушав цигари може 12 години и пиев кафе исто. Значи нема врска дали цигара ќе запалиш или не цигара. Димитар Данаиловски е кафе кафич мајстор. Во денот мати по 150 црни кефови. Обично кое кафе најмногу се пие? Еспресо и макијато. А колку врсти на кафеја има? Има врсти, многу врсти. 7-8 врсти плюс со вкусеви имам. Има кафиња со вкус на кокос, ванила, чоколадо, овошје. Помладите пијат обично мукијато со вкусеви, постарите си сакаат класика еспресо. Тоа е разликата.
А оно што го велевме турско кафе на времето, го пие некој веќе тоа? Не ни правиме турско кафе. Не ни имаме турско кафе. Зошто е тоа така? Никој не нарачува? Никој не нарачува и тоа е претежно за дома кафенце, си направиш турско кафе. Спроти Даре Джамбас и пред чаршија. Има штандови насловени како кафе и пријатели. Поминуваш, си купуваш кафенце и одејки си пиеш. Поевтино е, брзо и многу вкусно. Целта на овој прилог, меѓу другото е да открие некои малку познати факти за пијачкава, па одиме поред. Кафето е пронајдено во Афричките висорамнини, и тоа на многу интересен начин. Имено, еден етиопски пастир забележал дека неговите кози чудно се однесуваат откако ќе се најадат зрна од непознатото растение. Козите добивале повеќе енергија и подвижност, па пастирот набрал од зрната и ги однел кај свештениците. Сите заедно направиле експеримент, при што ги потопиле во вода, па ги жвакале, а водата ја пиеле. Ете така почнала приказната со кафето, која според едни извори го добило името по етиопската провинција Кафа, а според други од арапскиот збор Гавен, што значи вино. Плодовите од кафето ферментираат, па некој така и го конзумирале. Како и да е, кафето од Етиопија во 9 век се шири во цела Арабија, за во 1555 година да стигне до Турција, каде бележиме ритуал на секојдневно пиење кафенце и тоа по кафеани. Впрочем, зборот кафеана доаѓа токму од зборот кафе. На Балканот напитокот е донесен од османлиите, а во Европа го дистрибуирале холандските и италијанските трговци, па во половината на 17 век се отвараат и првите кафеани во Венеција, Милано, Торино и Дженова. За ова е врзана една интересна случка. Традиционалните италијански верници барале од папата да го забрани кафето, бидејќи го сметале за пијалок на неверниците. Но папата Климент VII го пробал, се е воодушевил од вкусот и дозволил да се пие. Во 18 век и Латинска Америка почнува со производство на кафе, а потоа стигнува до Индокина и Виетнам. На крај, можеме да кажеме дека црните зрнца се вовет во првата светска глобализација, тоест се работи за пијалок кој е конзумиран на сите континенти и од сите народи. На здравје! На 21 септември го славиме раѓањето на Пресвета Дева Марија. Незините родители, Јоаким и Ана, биле луѓе во години, а немале деца, што во тоа време во Израилот било голем срам. Повлечени од светот, но секогаш послушни пред Бога, во плач и молитва од Господа барале чедо за да им се израдува домот. И семоќни од Бог, гледајќи ја таа смиреност и скромност, им подарил не само керка, туку и Божја мајка. Ги озарил не само со привремена радост, туку и со вечна. Бог им дал само една керка, која што подоцна им родила само еден внук. Но каква керка и каков внук! Прославена меѓу жените, храм на светиот дух, олтар на живиот Бог, трпеза на небесниот леп, слава на родот човечки, пофалба на женскиот род, пример на девственост и чистота, тоа била од Бога даруваната керка на Јоаким и Ана. Се родила во Назарет, по 3 години била одведена во Јерусалимскиот храм, од каде се вратила подоцна пак во Назарет, за наскоро да ја чуе благовеста на светиот архангел Гавриил за раѓањето на Синот Божи Исус од нејзиното пречисто и девствено тело. За многу години. Двегодишниот Антонио Мавров боледува од леукемија. За Антонио да застане на нозе, неопходно е да се изврши трансплантација на коскена срж соматични клетки и тоа во Истанбул. Лекувањето чини 280.000 евра, па доколку сте во можност, донирајте 100 денари на телефонот
070-143-105. Ви благодариме на човештината. На сите ни дише зиваната, затоа ни треба капач. Пријатно.